Новата влада најави изградба на патот Градско — Дреново. Кој е вашиот коментар за тоа? Знаете што? Дај Боже, нека се изгради патот од практично Прилеп до Градско, па макар и со китење со туѓи перја. Овој пат има три фази. Првата фаза веќе се гради уште од подамна. Втората фаза, тендерот се објави во септември минатата година. А народот знае дека тендер кога се објавува, се објавува со претходно обезбедени финансиски средства и со согласност на банката дека може да се објави тендерот. Таа не само што ги обезбедува финансиските средства, не само што кажува како треба да изгледа тендерот, туку дозволува кога тој да биде објавен. Практично во септември кога беше објавен, беше објавен со дозвола на банката, која што ги обезбедува тие средства, што значи дека средствата, како и во секој таков случај, кога е објавен тендер, веќе се обезбедени. Сега еве чув дека новиот министер кажал дека тој ги обезбедил средствата. Не знам како ги обезбедил пред една година средствата кога не беше министер, но сигурно сега не ги обезбедил, затоа што веќе се обезбедени пред објавата на конкурсот, односно на тендерот во септември минатата година, кога тој не беше министер и кога сѐ уште беше претходната влада. Но како и да е, не е важно кој ги обезбедил, важно е да се заврши патот на задоволство на граѓаните, а народот ќе си цени кој колку допринел во изградбата на овие патишта. И дај Боже да се почне барем првиот километар од 500-те километри што СДСМ ги вети како автопат дека ќе се изградат во нивниот мандат. Сега за сега немаме ниту еден километар автопат од вкупно 500 километри што тие ги ветија на граѓаните.